Градоначалникот на општина Струмица Косте Јаневски изврши прием на претставници од двата струмички клуба кои одбележаа последната првенствена спортска сезона во општината освојувајќи титули. Одбојкарскиот клуб Џио Струмица кој освои двојната круна, а средбата која беше во четвртокот, но и Академија Пандев која освои куп титулата и изборија пласман во фудбалска Европа денеска. Но и на двете средби немаше медиуми кои за средбата дозна од Facebook статусите на општина Струмица, но и на градоначалникот Јаневски. Во двата Facebook статуса, кои потоа беа објавени на официјалната веб страна на општината, стои дека градоначалникот им го честител успехот на двата клуба и се разговарало за актуелните состојби во клубовите и идните планови и можностите за поддршка од општина Струмица. Канал ВИС како медиум не беше повикан ниту на двете средби. Дознаваме дека не биле повикани останатите медиуми кои го копираа Facebook статусот на општината и го објавија како информација. Одговор побаравме од општината, зошто не се повикуваат медиумите и за што конкретно се разговарало на двете средби и со колку средства ги помага општините овие два клуба кои донесоа титули на струмичкиот спорт и уште еднаш ја извишија Струмица како спортски град. Општина Струмица го користи правото на организирање настани и нивно презентирање во јавноста врз основа на сопствена и проценка со останатите учесници во настаните. Имајќи предвид дека во изминатите денови успесите на двата клуба беа медиумски промовирани, Службата за односи со јавност на општина Струмица оцени и двата приема на градоначалникот Косте Јаневски со претставниците на Џио Струмица и Академија Пандев да ги покрие со техничка вест и фотографии и да ги испрати до медиумите. За двата настана немаше планирано присуство на новинари, па затоа не беше поканета ниту спортската редакција на ТВ Канал ВИС, информира од општината, откаде уште еднаш истакна дека средбите поминале во спортска и опуштена атмосфера. Од општина Струмица не прецизираа што конкретно се разговарало на средбите, а на прашањето со колку пари ги поддржува двата клуба кои освоија титули, одговорија дека дополнително ќе соопштат.